Кривична пријава за работи лица откочани поради пуштање во оптек фалсификувани пари. Измамата била откриена при обид парите да ги стави на собствената сметка во банка. Според полициски извори, надворешната канцеларија за криминални работи откочани поднела кривична пријава против 59-годишниот откочанец МД. Против него имало основани сомневања дека сторил кривично дело фалсификување пари. Имено, пријавениот со намера да се стекне со противправна имотна корист набавил 6 фалсификувани банкноти во апоени од по 100 евра и на 13 јули годинава отишол во една од банките во Кочани со намера парите да ги уплати на сметка. При тоа, за да не биде сомнителен во постапката, тој ги измешал фалсификуваните со оригинални банкноти и ги пријавил на шалтерот за уплакење на неговата девизна сметка. При рутинската контрола на парите, банкарскиот работник се посомневал во нивната исправност и случајот го пријавил кај предпоставените. По откривањето на обидот за измама, надлежните органи спровели истрага, пошто против МД е поднесена кривичната пријава.